Костурот на екипата од есенскиот дел остана ист, доведени се три засилувања, се очекува уште едно во шпицот на нападот. Како се подготвивте и каков Пелистер очекувате оваа пролет? Па најпрво мислам дека се подготвивме добро. Првиот дел на припремите беа тука во Битола, знаете, по тешки услови. Имаше снег, ама како така се, мислам дека поминавме добро. Вториот дел во Струга бевме 8 дена, трениравме добро, изигравме неколку контролни натпревари и мислам дека оваа екипа, костурот на екипата плюс со новите засилувања, дека ќе бидеме многу подобри и поконкурентни во останатиот дел од првенството. Каква е самодовербата на тимот, посебно по добриот финиш и двете победи на крајот од есенскиот дел? Па нормално, кога победувате, секогаш е атмосферата добро, екипата е супер, имаме добра атмосфера и мислам дека ќе бидеме подобри овој дел што не очекува. Знаеме дека ќе биде тешко, прво коло гостуваме кај Вардар, сите знаеме каква е ситуацијата во клубот, но кога мора е најтешко и мислам дека со прва победа сѐ ќе биде како што треба.